Во последната сообраќајна контрола во Тетово биле опфатени 20 возила, при тоа откриени се осум прекршоци заради непочитување првенство, кои се санкционирани со исто толку платни налози. Прекршителите ќе треба да платат глоби од 300 евра во денарска противредност. Во акцијата биле констатирани уште девет прекршувања на законот со разговарање на мобилен телефон, управување без дозвола, зафаќање јавна сообраќајна површина, поминување на црвено светло, давање возило на лице без дозвола и така натаму. И овие прекршоци соодветно законски се санкционирани со шест платни налози, две писмени опомени и една покана за наплата на глоба, додека едно лице е исклучено од сообраќај. Контролните активности со засилен интензитет и динамика ќе продолжат и во наредниот период, најмногу во пресрет на започнувањето на учебната година. Посебно внимание ќе им се посвети на улиците и тротоарите кои водат кон училиштата на подрачјето, со цел да се обезбеди непречено и безбедно движење на возилата и пешаците. Сите оние кои самоволно ќе ги узурпираат тротоарите или другите јавни површини за паркирање, трговски или услужни цели и намени, ќе се соочат со поднесоци и глоби. Истото се однесува и за поширокото гостиварско подрачје. Од минатата недела таму е воведена и трета смена на пајак службата, која сега функционира до 5 часот наутро.